Плачеах цела вечер, сноши у него. Тука не смеах, многу ветер почна да дува. И да дојдам тука, ќе падне, ќе ме потропи и нема никој да ме најде. И бајер да дојде, не може да ме најде. Вака ја поминува секоја ноќ 64-годишниот Панчо Ристов Митев од Струмичко Просениково. Заборавен од државата, но и од роднините. Живее во куќа која во секој момент ќе го затрупа. Нема семејство, ниту пак било какви приходи. Се прехранува ако успее да собере и продаде пластика и шишиња, а спие и се храни во зачадена соба, во која нема никакви услови за живот. Ту сум избрзан, една недела кад спијам тука, избрзнах. Тие ветришта, тие слани, всичко врз мене. Те ги доводат. Нема кој да пребере. Шишина, најломе, а пластика нешто збирам, носам отпад, да дојдеш до 200 динари да земеш леб. Чичко Панчо моли за помош да се изгради некоја соба каде ќе може да го продолжи животот. Не знае каде да оди, ниту пак сака некому да биде на товар. Нема имот, а не добива ниту пензија, ниту пак социјална помош. Сакам една соба таму да се направи. Сакам една собичка ту погоре да се направи и друго неќу. Што пари да ми помагат, не можат. Само помош, това. А цименту, дрвца, тие работи да се направат, да имам покрив. Од Центарот за социјални работи во Струмица потврдија дека Панчо не добива помош. Тој лани во декември бил одбиен, но не прецизираа зошто. Сега тој повторно аплицирал, а социјалните работници при увидот констатирале дека живее во мизерни услови и најавија дека ќе му биде одобрена социјална помош. А Чичко Панчо се моли да помогнат хуманите луѓе и да му се изгради соба каде ќе може да живее.